Започнува уште едно издание на нашата емисија Ординација. Добро вечер и добре ни додавте, почитувани гледачи. Во секој издание зборуваме за актуелни теми, нешто што е доста застапено во нашето секојдневно живење, па така и денеска. Повторно ќе се задржиме на времето, временските услови, променливото време, се разбира деновиве, што ни донесе и што е оно што најмногу треба да бидеме предпазливи и да внимаваме. За таа цел се наоѓаме во ординацијата на доктор Никола Филев, добро познат на охридската јавност. До сега зборувавме за сите последици и реакции кај возрастните, а сега ќе се задржиме кај здравјето на најмалите, како тие реагираат на променливото време и секако на високите температури. Па јас му велам добро вечер и добро ни додавте на докторот Филев. Добро ве најдов. Секогаш вашата телевизија е актуелна. Знае да ги одбери моментите кои што се битни за нашето население. Па да ви кажам, во овој период, како лето, имаме последно време и големи амплитудни разлики во температурата, кои што се одразуваат на здравето на најмалите. Во овој период зачестени се вирусните инфекции, затоа што повеќето одат и на плажа, сончање и така натака. Меѓутоа, многу битно е за малите деца, односно доенчињата, тоа е до годишна година возраст, да се многу внимава на сончањето. Тоа важи и за возрастните, меѓутоа за малите. Да, тоа веќе го кажавме за возрастните во неколку така, прилики. Да. Да. Значи малите дечиња да се исклучат од директно сончање. Можат на шарена сенка да бидат изложени и така натака, меѓутоа на директно сонце, поготово од 11 до 5 часот никако, затоа што УВ зрачењето веќе званично секој ден добиваме информација дека е многу високо. Има многу негативно влијание на организмите, како локално, така и на општа состојба. Понатака, исхраната е многу битна во овој период, кога имаме многу и надворешно примање на храни од киосци и така натака, да се внимава за тоа што е многу топло, брзо се развиваат бактериите во самите производи и може да дојде до туење на организмот, манифестирано со повраќање, проливи, со дехидратација кај малите деца, брзо се одразуваат и мора да се интервенира на брз начин. Да, дали имате до сега, може би, зголемен број летова, токму на таа тема кај дечињата, дали има труење од храна или претерано сончање на плажа? Од храна, да ви кажам искрено, немаме многу. Спорадично имаме, меѓутоа од сончањето имаме проблеми. Затоа што да ви кажам, на сончањето, ви реков и од почеток дека сонцето веќе едно време, кога викаме сонцето е здравје, сега викам сонцето е болест. Значи, мора многу да се внимава и поготово кај најмалите дечиња во предшколската возраст, да не биде изразени многу тие сончеви моменти, а веќе ако се сунчеат, обавезно да се користат заштитни фактори. Меѓутоа, да ви кажам, алергиите, како битна компонента на секојдневието, може да се појават дури и од самите заштитни креми. Така да се внимава многу треба, поготово во тој период кога е најинтензивно сончањето, односно од 11 до 5 часот, да се избегне директно изложување на сонцето. Кој тип на алергии се најмногу застапени кај дечињата, па и кај бебињата периодов? Тоа е поширока тема, алергиите се многу комплексни. Кај, за жал, имаме алергии и кај доенчињата, значи кај најмалите бебиња, тоа е изразено обично во глутеалната регија, со црвенило, со алергиските манифестации од локален карактер, кои што се многу непријатни за малите деца. И треба да се води сметка често преслекување, затоа што големата топлина децата потат. Потта е еден од факторите кои може да настанет иритација на самата кожа и да настанет тие алергиски сензации. Значи, многу внимавање како е облечено детето, не да е преоблечено, да се потит и така натака. Значи, на тоа посебно би внимавал. И понатака, хигиена на прегибните делови,
на денчињата, поготово да се води сметка. Која терапија ми ја препишувате, која ќе настане, која ќе се вклучи алармот за опасност од било каква алергија? А видите, во педијатријата најважна е превенцијата. Нашите мајки веќе се доста едуцирани превентивно да деловат, меѓутоа ако се појави тоа, имаме ние една маса на антихистаминици кои што се даваат локално и може да ги купираат сензациите, односно манифестацијата да ја смират, чешење и црвенило така. Има терапија која даваме и е благопријатна за малите дојчи деца. Меѓутоа кај возрастните веќе друга приказна алергијата. На тоа ако сме во некој време спремни да разговараме, тоа веќе е поширока тема, тука имунолошкиот систем затајуват. Ние затоа што го бомбардираме со разни нокси од нашето обкружување, да речем, од хемиските субстанции кои што доминираат денеска во нашето секојдневие, имаме навистина голем број на алергиски реакции. Имаме, може да тие бидат органски, системски и локални. Например, имаме конјуктивити многу. Тоа и кај малите деца се морам да го приметам. Баш во моментов имаме многу деца со конјуктивити. Тоа е воспалителни реакции на очите од алергиска природа, така да тука треба се внимава не да се дават антибиотски средства, туку антиалергиски средства. Имаме течење на носињата и тоа е од алергиска природа. Тука многу треба во диагностика да се внимават, да не се даваат одма антибиотици, затоа што нема никакво действие тие на алергиската компонента. Значи, тука треба големо искуство, знаење и комуникација со лабораториите. Да се определит алергискиот тип од што е, како е, и да се направи превенција, да не доаѓа до контакт со тие средства. Тога веќе сме направили голем чекор. Дали алергиите може да бидат фатални во повеќето случаите? Дали често се манифестираат преку треска, висока температура, повраќање? Видите, алергиите нема таква компонента да повраќаат и температура да креват. Тоа се веќе компликации од сончаници и така натека, тоа може да се појави. Па добро, кај возрастните е спомнато дека може било каква алергија од претерано чешење да предизвика висока температура. До сега. Не би се сложило чешење температура, меѓутоа тоа е корелација со некоја друга сензација. Ако сте поизложени на цел ден на температура висока. Значи повеќе комбинации може да. Повеќе комбинации, тоа е реакција од температура, од сончањето да дојде до манифестации на кожата, на очите. Така да наочари обавезно заштитни капа и така натака, секојдневно сме преплавени со совети како да се заштитиме. И треба да ги почитуваме. Така, мене ме интересира во што кажавте дека мајките се веќе едуцирани и внимаваат на растот и развојот на своите деца. Дали негате грижата за бебињата на некоја задоволително ниво или сепак мајките знаат да прават грешки во однос на храната, на облеката, на сите оние хемиски субстанции кои што ги користат, па може да предизвикаат нешто многу полошо? Во право сте, прашање ви е добро, затоа што еден одреден број на мајки денеска гледа на полесен начин да купираат некои состојби и може да се појавите на така состојба, да речем од незнаење пак, давање на исхраната треба да е многу внимателна. Тоа го спомнавме. Дури и во домашни услови треба да се внимава со припремање на оброкот и јајцата и така натака на топлинава. Многу лесно може да дојде да се расипуваат, вака народно речено, да се развиват бактерии, да настане трујења, проливи и многу непријатни состојби. Значи, превенцијата, пак ќе спомнам дека е многу битна и оние мајки кои што се придржуваат на нашите совети немаат проблеми, за разлика од некој, ако го пушта детето по подолго време на зрачење, сончевите зраци, може да настане тие опекотини, поприлични сум имал прилика да видам. Што е она што вие им го препорачувате во делот на исхраната? На што треба да внимаваат? Што најмногу да конзумираат? Во овој период, зависно од возраста, во секој случај треба да се консумираат повеќе сокови и тоа природно направени од нашите производи, плодовите. Не од купечките, дури они што пишат 100%, цврта клава и нула. Така да повеќе боја, хемикали и шекери. Да. Тоа делуват на повеќе аспекти во нездрава начин исхрана. Значи, придржување да не речем на советите на нашите стари, како што не гледале нас. Така. Јаболко, круша, имаме производи сега бари природни, да се дават на природен начин тие сокови, течности, да не дехидрираат децата, лубеница и така натака, солидна работа.
Да. Да. Значи сепак да се базираат на зеленчук и овошје. Зеленчук, овошје припремено термички, добро прво, мислам, исчистени добро и да се спреме на домашен начин. Така, знаеме дека кај децата во различна возрастна граница умилени им се чоколадите и чекерите. Пред малку спомнавте, периодов се крена алармот и паника кај мајките, кај родителите, дека токму шекерните волни, лижавчињата, бомбончињата, разните чоколади може да бидат фатални летови. Не само летово, туку во текот на целата година. Така да ви кажам, точно во целата година. Преплавени сме од хемија. Јас да ви кажам, една анализа правена е во една кујна, простична, имаме појке хемиски субстанци него на 20 век на почетокот во една хемиска лабораторија. Рачунете све што има дома. Треба јака селекција се прави од околу тие производи и заради тоа треба да се рестрикција направи во исхраната на тие работи. Да не се употребува многу сите тие хемикали. Дали досега сте имале пројавен случај токму на негативна реакција на тие хемиски субстанции, претирано внесување во организмот на едно дете? Апсолутно да. Поготово спомнавте и чоколади и бомбони. Во нив има многу хемикали, има многу шекери, кои што се многу лош производ кој го консумираат. Така да чоколадата евентуално може на 70-75% што е какао да се дават. А лично јас избегавам и моите пациенти не ги користат много. Чоколадите и тие сите благи работи не. Затоа што имат и покрај све во ними хемикали кои што засладувачи и така натака делуваат негативно. А шекерите поготово се изузетно наречено опасни и на кратки на долга стаза. Се стварат дебели деца, обезитет, тоа е посебна тема која ние работаме докторија. Дебелите деца се нездрави деца. Да, тоа сакав да ве прашам во следното прашање. Да, можеш. Да, се поголем е бројот на гојазни деца, појава на гојазност. Зошто е тоа така? Затоа што постојано се насочени кон социјални мрежи, кон седење пред компјутери, јадење на таква хемиска храна? Тоа е комплексно прашање во кое што многу фактори се причина. Сите тие начинот на живот, биоритмот на живот би го рекол јас. Ние го пореметивме тотално биоритмот. Навечер едно дете кој ќе заспиат во еден сатот, знаете што стане? Страшна ситуација за организмот. Да. Кога организмот се регенерира од 10 до 1 часов 2 пополнок, во спиење, ние тој период му го негираме. Тој и за големите важи. Затоа имаме и многу почести и фатални болести, вие ги спомнете зборот фатални. Имаме многу фатални болести кои што се развиваат заради тој пореметен биоритам. Например, ако погледнете навечер во еден сатот цел град свети. Значи, да. Никој не спие. Тука и децата се сакале некеле. Значи, мораме да се повторно вратиме на начинот на кој што сме растели ние. Не сме веќе такви односи да за... Поготово компјутериве. Тоа ипак зрачење. Да не речам секој дневие без кое не можеме, меѓутоа мора да се направи дедукција на времето на трајање. Така, така. Мислам дека и голема улога тука игра брзата храна, фастфуд, која што е ми омилена на децата. Едно од најголемите зла е брзата храна, поготово во лето. Да не речам целогодишно, да. И школските деца, најлесно да му спремиш еден сендвич со тие работи и крај прича, шо ви гаме. Меѓутоа не е точно. То после се враќа во повеќе непријатни ситуации. Ги гледаме ние. И мислам, прилично борба водиме за таа обезита, шо ви гаме ние, дебелинието. Па, да ви кажам, во мојата ординација имам доста успех со тие работи, затоа што ги прифаќаат нашите совети и имам доста враќање во нормала на многу деца кои беа веќе класичен пример за дебело дете, да речем. Така, може да не откриете некој од оние чекори кои што вие ги превземате за детето да се врати на правилниот начин на живот? Строгост. Во мојата ординација строгост е број еден и принципите на почитување на зборот. Денеска сите, за жал, преко компјутери добиваат информации кои што ги применуваат и од кои ќе заглават, после викаат помагајте другови шо ви ќе ми бакат нашински. Да. Значи, мора да се придржуваат на тие совети, зашто ние најдобро знаеме, гледаме какви проблеми се стварат. Има деца ние со холестероли кои што се енормно високи. Тие крвни садови се веќе оштетени, а тоа е мало дете. Так. Зглобовите му страдаат. Сите органи се преоптеретени. Рачунете како треба срцето да работат, да пумпат миокардот, да изфрлат крв за да го нахрани тој организм. Значи, сите тие фактори
Многу е битно дисциплина во животот. На секој ниво, поготово во здравството. Јас придржавам и моите пациенти мислам дека ме почитуваат и се придржуваат. Јас сум задоволен. Така, тешко ли е да се постигне тоа еден пациент? Тешко, затоа што мислам дека тешко е да се некој човек да се откаже од она што, од навиките кои што ги има постојано, за да се врати на нешто сосема друго. Тоа е точно. Дека е тешко. Првиот чекор е секогаш тешко. Да, пристапот, кога ќе му се објасни све убаво и кога има доверба во нас, тоа го се придржува. Не само тоа да ви кажам, голема масовност, да не речем и користењето на други несакани действија, наркотици и така натака кај младата генерација. Тоа е пошироко исто тема. Така. На тоа е голем следен проблем, пат разговараме. Да кажем, други пат, може да. Слободно. Да, затоа што веќе спомнавме го јазноста, многу се застапени и диетите кај младите. Значи, за да изгледам убаво, за да бидам со повита линија. Значи, тоа се почнува некаде од училишна возраст. Да. Па до тинеджерство, па и понатаму. Виде, кој е вашиот став окон тоа? Тие диети, поготово на интернет, ама таму, јас не ги препорачувам. Тоа мора докторот, педиаторот поготово да си се фатат во костец со таа состојба и да го решават. Знаете што е диета по мене? Правилен начин на исхрана. А не лишување од одредени продукти? Ние све треба да јадиме. Дури јас викам и свинската маст, што ја јадевме некој деца е корисна. Меѓутоа да не се претеруват. Многу поштетен е маргаринот, майонезите и сите оние вештачки артикли што се процесуирани, да речем, фабрички, отколку да направите дома, многу полесно и попросто. Меѓутоа, некако по модарство стана... Да, диетата. Диетата и кока-кола, и сендвич и свршна работа. Да, значи, од секогаш советите од лекари биле разновидна исхрана. Да, разновидна исхрана, али дозирана, практично, да немат прејадување. И јајцето е здраво ако се јаде. Да, ни зајте 5 јајца, например, тинејджери ве сакат преку ног да станат билдери така. Да. Ќе најд 15-20 јајца, па само белката јаде. То знаете како фудар е тоа за бубрег, за хепар, мислам. Сепак треба се внимава. Ништо без совет на педиатар. Тоа е основното правило и почитување. Затоа што во интерес на децата сме ние. Ние знаеме што компликации може да имат и заради тоа избегнуваме такви ад-хок храни. Да, освен диетите, многу е чест случајот да пијат и да употребуваат апчиња за слабење, значи, кои што наводно се изработени на природна база. Да, за 10 дена, 5 кило да обслабите. Воопшто не ги препорачуваме. Апсолутно да ги тргнат младите тинејџерки, поготово гледам, никакви таблети, само правилен начин на исхрана, нека се јадат пиперки, патлиџани и ништо не ги фалит. Да, значи на зеленчук и на овош, зеленчук, овош и газирани пјалаци, никако? Газирани, никако, тие се полни со шекери и CO2. Знаете што стане тука? Јас имав млади деца кои имат и чир на стомак. Знаете како лесно го добиваат? Во тие газирани производи имат многу јаглен диоксид. Со киселината во стомакот станува друга хемиска реакција која го неутрализира тој однос. И заштитата веќе на стомакот се нарушува. Па тука се јавува подуеност. Ма све се јавува, едноставно нефункционален живот кој што манифестирате после и органски проблеми. Така значи или жвакање мастика, тоа е катастрофа да ви кажам. Тоа нема девојка без мастика, меѓутоа знаете што остане просто да ви кажам. Жвакајки устата е веќе еден орган на разредување на храната. Жвакајки сите жлези се активираат. Припрема праве за храна. И во стомакот лачи, веќе стомакот припрема храна, храна нема. Ето ти чир. Можност за чир. Народно речено. И тоа што е најтрагично кај мали деца. Мали деца, јас имал докажани случаи на улкус на вентрикул. Па сега тоа е контрадикторно, затоа што многу болести биле типични за после 50-60 година. Да. Сега почнуваат од децата па натаму. Не само да не отпомни за малигните болести. Да ви кажем, тоа стана века епидемија, за жал кај млади. Значи, имаме големи пореметување во начин на живење, обтеретени сме со атмосферски неприлики, кои ги наречам, имаме зрачање разни, кои што не знаеме, стресот е плюс тука. Така да, многу компоненти делуваат за нарушување на тој биоритм природен што го имаме сите. Имаме големи проблеми по тие прашања, да ви кажем, како фела, педиатриска, се бориме ние, меѓутоа, знаете, индустриализацијата, пласманот на пазариве,
Тоа е малку потешко и да. Тоа е потешка работа. Да, дали превземате некои посебни чекори? Ве прашав и претходно, онака како заедничка фела со вашите колеги, кога се собирате и кои имате конференции, да. Дали разговарате на овие теми со некои плюс идеи за да успеете да допрете до јавноста на луѓето, да се освестат малце и да се вратат на вистина на правилен начин на живот? Сега да ви кажам, ние повеќе пати сме имали вакви интерни состаноци, сме разговарали, меѓутоа ви кажам, наоѓаме на голем отпор од родителите. Тука имат оманато школскиот систем и обштествените структури кои што ги контролираат тие работи. Во школскиот систем е број еден што ќе треба да се учи начин на живење. Во западни земји имате кулинарски вештини што од четврто деление. Так. Тие готвеат, работат на тоа како се припрема хранава. Кај нас го нема тоа. Јас мислам дека физичката активност е исто битна. Да. Ева, гледате, баш ми е драго што се отворат многу, гледам, сали, едно, друго. Тоа е многу добар потек. Меѓутоа, едукацијата, како треба спортување? Да. Поготово сега имаме еден проблем, да речам, сите сакат на некој спортови додат. Не може дете да помине на спортски активности без добар преглед медицински. Да. Не можете да му дадете пас на едно дете, ако не е прегледано кардиоваскуларниот систем. Јас лично имам одбиено повеќе такви деца, кој што е тоа така, дај ми, подпиши ми, не. Имам откривено неколку случаи кои може да завршат фатално. Ги откривме и ги спасивме. Така. Со тоа што му забранавме еден период да одет на тие физички екстремни спортови, додека органски не се стабилизираат организмот. Да, колку што може да биде добронамерни, може да и лошо видите, да видите, мора све да е дозирано, да. Контролирано и дисциплина во све треба да имате. Не може секој спортски активен човек да е на високо ниво. Се имат стратификација кој како ќе оди. Комуникацијата и почитување на професионалното стручно мислење. Така. Обично, знаете, во интернет е да мој професор ви каже, си веш учет од таму, од печатна грешка ќе умрет. Така, жаргонски, да си градски. Меѓутоа, многу важно е контактот и ние сме одговорни за здравјето на тие деца. Цел живот го имаме поминато во едукација, во превенција и во лекување на некои состојби, за да имаме здрава млада популација. А имаме ли здрава млада популација? Имаме. И покрај се, така? И покрај се, имаме и то интелигентна генерација. Да ви кажам, јас сум секој ден со мали деца, имаме изузетно интелигентна генерација, која, мислам, ќе направиме све да е по-добро од нас. Тоа е нашата цел. Да. Мислам дека имаме добри деца. Само треба едукација на родителите, школскиот систем, и соработка, и почитување на тоа. Да, значи сепак треба да тргне од училиште, па после да се надградува. Училиштето, дури, многу пати сме моја с контакти со градинките, да. Таму да има таму доктор, ме гето зажал градинките. Да, уште пред училишно возраст. Градинките не се малко запоставени по едукација, по мене, нека не се лутат. Дека треба малу појке да имат стручен пристап од по-стручни лица кои што се тука. Малу појке едукација на искрена, на однесување. Гледате колко агресивни деца имаме. Да. И тоа е причина. Да. Се знае дека некои елементи во храната, така жолтата боја и така натака, тесто има правено, дека стварат агресија. Значи, треба да се избегаве тие бомбони, што ги рекојте вие предска. Так. Тука се тие лошите субстанции. Значи, комплексна работа е, еден човек не може да го реши тоа, системски треба, обштествено. Така. Да заборавиме некои други проблеми, треба да се свртиме на генерација што е околу нас. Така. Тоа е, мислам, моја така... И сепак малко по-детелно да се истражи оно што се конзумира и оно што се живе. Тука инспектор на здрава храна си го има свој збор. И мислам дека работаат на тоа, макар да е лето, сладоледи едно друго, опасна работа. Мислам, ако не е тоа све направено како што треба, имаме сериозни проблеми. Така. Јас мислам дека доколку се јаде во одредени количини, не може да биде фатално или грешам. На шо? Сладолед, чоколада. Јас викам све да се, затоа што рекоска правилен начин, не се подразбираат нормално јадење, не се прејадите. Но не секојдневно, тоа е битно секој да не го пренесеме. Не секојдневно, тоа е како ритуал, порано чоколада, се знаеше кога добивавме и како ја јадевме. Да. Сега веќе за сите не се сите тие работи, веќе. Точно. Стана. Да. Речам секојдневно кое што не е тоа. Вие енергетски ќе го задоволите свет на чоколада, меѓутоа чоколадата не е храна.
Појќе беше награда. Да, не може чоколада, да биде замена за обрак тоа. Награда беше едно парче чоколада, него да изајте една чоколада и што сте направили. Тоа е така полно со енергија, меѓутоа другите субстанции. Да. Организмот е Менделеев систем, млада дамо. Све треба да се внесе. И така. Праси, кроми, што млади да викаат ми мирисат, ми е тоа. Треба да се врати вене на бабските, на старите родители што не учеа. Да се фокусираме на бавчата. Бавчата, апсолутно. Да. И, ке речам, производиве што доаѓаат на пазар. Треба едукација и на тие што ја создаваат таа храна. Например, пестицидите се опасно зброени. Да. Се користат стручно и нестручно. Например, ако е 100 мл, тој клава 200 да фатит подобро. Мислам, неукоста. За да изгледат поубава низмет. Неукоста е исто битен проблем. Така, така. Спомнавме го, јас би сакала тука да спомнем и за кифоза и сколиоза, која што е доста застапена појава кај младите, за жал. Неправилното седење во училиште, неправилното седење пред компјутер, носење на тешки ранци со прибор за училиште и слично, се само некои од ризик факторите кои што доведуваат до сколиоза и кифоза. Вие го спомнете зборот, не, баш тоа не би почнало. Не треба така, не треба вака. Да. Е, тоа е тоа што ние наеме координација со сите структури да му се објасните и да се придржуве на тоа што ќе речеме. Ако некој сколиоза да беше редкост, сега е секој второ трето е скривено. Да, да. Начин на исхрана, пак ќе речем. Спортовањето, спортот, начин на седење, компјутерите, свето тоа допринесе за да се тие појави зголемени. Масовно јаме ние сколиоза, да не речем и потешки форми на искривување на арбетни столпи, на така начинот на движење му е поремете. Не знае ни да се движат. Цел ден се врзани за компјутер, за комуникација, не знае да комуницираат. Вербалниот начин на комуникација го изгубија. Све е преку тастатура. Така. Дали се лекуваат на време? Дали употребуваат некои помагала или сепак има отпор кон тоа да се носи? Не, јас ќе ви кажам дека се кај мене пациентите многу дисциплинирани и имам добар успех. Скоро сите се коригирани и едуцирани како да не дојде до тоа. Од мали ги припремаме и сум задоволен. Кај мене окей. Значи сепак свеста на некоја задоволителна. Свеста би реков, и дисциплина на договор, кога се направи еден договор, мора се почитува. Така. Дисциплината е број 1. Да, во сите сфери. Во сите сфери, и во нашата сфера. Така е, точно. Вака сега спомнавме повеќе заболувања и дадовме многу совети како за родителите, така и за дечињата. Да. И сега повторно би се навратила кај најмалите, затоа што тие се нашата еднина, нели? Абсолютно. Периодов, значи, секогаш кога има варијација помеѓу температурите, многу топло, па заладување, се јавуваат и си паници. Дали периодов... Имаме... Во моментов имаме варичела, тоа се како вероятно да кажете, има. Тоа се шубови, да ја кажем, понекогаш тоа е заразна болест, да ја кажем. Контакт не е многу, ако имате мал контакт и готови сте, ако не сте прележали. Да. Така да, некој посебен проблем не е, со исключуваци на компликации, ќе си помине таа. Допринесува тој е амплитуди. Викам дека сите се компоненти помешани да дојде до таа работа. Не е една само. Така. Ја имаме и таа појава, меѓутоа за тоа немаат кај нас вакцина и може повушко немаат. Да. Дали бебињата се најизложени на... Или нема... нема бебињата не се изложени, да ви кажа, затоа што од мајките, ако се доени, имат антитела и не се. Али после втора, трета година, може по-често да добиваат такви работи, со исключуваци, може и мали доенчиња, редко, али во главном предшколска и школска возраст ги добиваат тие сипаници. Да, дали може да биде опасно кај мало бебе, ве новороденче? Апсолутно. Поредки се, ама... Видите, варичелата кај и кај возрастите можда и поопасна, да ви кажам. Јас сум имал случаи на мајки кои фатија варичела. Не ја фатиле никогаш. Како? Не ја фатиле. Тие се многу по, да речем, кај поголемите деца со компликации може да доа дори и болнички третман. Така да кај поголемите е поопасно, ми се чини. Кај малите некако врвит по така. Амбулански. Но сепак ја има периодов. Ја има периодов, обично кога ќе почне школата, така школски систем, поиќе комуникации, да. Меѓутоа сега во Македонија имаме мал зголемен број на варичела, меѓутоа мислам дека е под контрола. Да, народски е познато, мислам така кажува, дека секој мора да прележи во живото. Дали тоа точно има медицински ме интересира? Обично, или не мора да значи? Медицински, да, меѓутоа во пракса не. Јас сум случај имал, викај не сум прележал.
Меѓутоа, знаете што имаат? Не мора да е варичелата конкретна за неја збора манифестирана со големи промени. Можете вие една-две да имате такви мали флуоресценции по кожата, па да ја прележите. А има некој масовно е и многу тешко е поднесуваат. Значи, прашање, на некој начин имунитетот кај организмот се изборил кон таа болест. Добро, иве да речеме дека ќе предизвика некои опасни симптоми. На што? На кој, на кој дел од системот? На белите дробови, најчесто компликација со пневмонија. Имав јас едно големо дете кое многу тешко беше. И заврши да се рече добро, меѓутоа беше тешко, мораше да се хоспитализира на инфективното одделение и заврши окей, добро, меѓутоа беше доста комплицирано со високи температури, со гадење, не може да јаде, затоа што сите лигавици се нападнати и не може да глутат и така натак. Беше доста комплицирано. Заврши за среќа многу добро. Така, добро, фала. Фала на Господ. Драго е, јас. Да, сепак, кога завршуваат случаите, кога завршуваат случаите позитивно, тоа ше позитивно за сите нас. Да ви кажам, само комуникација и заедни контакти. Мегу да, да. Стручните совети да се почитуваат, и тоа е најважно, мислиш. Другото, се трудиме да помогнеме. Меѓутоа, тоа е дијада, родител, дете, доктор. Така, така, така. Некада сме пред крај на мисијата, би сакала уште еднаш да позборуваме за мајките, затоа што рековте дека се едуцирани, но сепак знаат да грешат. Ја спомнав ми исхраната, но би сакала да ве прашам во однос на негата на кожата на, на децата, затоа што на вистина имаме напредна технологија и се имаме на пазарот, значи толку многу врстина, не знам, омекнувачи за алишта, разни прашаци и слично. Во западноевропските држави, значи они веќе почнуваат да користат неораматизирани омекнувачи, затоа што познато дека се опасни. Абсолютно. Предизвикуваат алергиски реакции, но сепак може да предизвикаат и да речеме не дај Боже карцином на кожа. Дали постои таква несвесност? Они се трудат што поубаво да им мирисаат децата, па користат хемии. Видите, би почнал прво од овие марамици за. Да, точно и тоа сакав, ќе заборава да го спомнам, да. Јас секој ден сум тоа. Тие се многу штетни. Тоа може да се користи во некои ситуации на терен, ако сте, па да направите некоја мала тоалета. Меѓутоа, да е секојдневно, тоа не е во ред. Овие памперси, модерни начин на негата е окей, меѓутоа, поначесто да се сменува, не сме да зазнажи, зашто бебешката кожа е многу осетлива. Да. Јас викам, тоа е попивателна хартија. Значи, тие сите парфеми да се исклучат абсолютно, имаме многу алергија од таа работа. А бебето е, да ви кажем, нежна компонента и треба да се негува таа. Повеќе со една млака вода да го измијате, повеќе направите него да му клавате милион шампони имат. Да, и оние пудрите што се доста застапе. Па пудрите ги затворате сите пори, можете да замислите, немој да дишит кожата, вака речено, и стално добиваме и инфекции добиваме. Поготово по предел на гениталиите и тоа веќе не е во. Да. Добро, како да се ликува на природен начин? Ивери, викаме да не се користат пудри, доколку се јави некои реакции, еве ка гениталиите, најчесто ка бебињата тоа се појавува. Имаме ние овај средства што успешно ги ликуваат тие работи. Не што не се на хемиска база, да. Да, на природен начин. Така, тоа со работа со родителите. Дали алтернативната медицина тука би можела да заврши работа? Кантарионот, некои други кои што се народски познати дека може да лекуваат некои ситни заболувања. Така да ви кажам, ние порано се лекувавме на тој начин. Да, точно. За тоа прашувам. Камилицата. Да. Хиперманганот, мислам калиум перманганат стручно речено, дезинфекција на кожа да било суверено средство и денес е. Значи, тие работи се корисни. Често одмивање, една лесна дезинфекција еднаш во денот со хиперманган. Витаминската мас може да се користи како заштитник на таа нежна кожа во тие гентали, кај што е влажност с големена. И тоа се заедно допренесува да имаме поздраво и убаво бебе. И такви се кај мене. Да, значи нашиот совет е да ги избегнуваат омекнувачите, да прашаците. Да, абсолютно тие и кај големеве, да ви кажам. Да. Зеви како ги користат онда како на. Во помали количини. Не само тоа, него перење, предперење, плавењето да е на повеќе пати. Така, така, така. Да се исфрли што повеќе тој детергент. Детергентите се најопасна работа, знаете. А сме без ними индустрија. Без ними не можеме. Точно. Така имаме многу попречни работи кои што делуваат вака или така. Многу ти ми све со внимание. Да, да. И не по секој цена да сме модерни. Знаете? Да, точно. Современиот живот не учи на таква работа, меѓутоа
Да. Не секогаш резултатите се окей. Да. А за карциноми на кожа и така натака. Број еден е зрачењето, да ви кажам. Тоа е најопасниот. Многу лесно се добива, а тешко се лечи. За жал, имаме многу често веќе с големен број на тие работи. Јас гледам млади во 11, 12, баш од десите на плажа. Кога званично е така, и постојано да се апелира да не се прави тоа. И плюс да ви кажам, заштита од УВ зрачење. Овие си масти, пасти се окей, меѓутоа и тие сами знаат да направат големи алергии. Да. Второ, чадариве, не штите тоа УВ зрачење, да ви кажам. Внимавајте многу. Значи со се треба да се внимава. Да внимавате многу. Так, така. Време на внимавање. Так. Шо јаиме, како сме окружени. Мислам, сериозно треба да се престроиме. Так, так. Али пам, како поента би рекол, биоритмот го запустивме. Так. Тоа е основа за имунолошкиот одговор да е квалитетен. Затоа што човечкиот организам има механизми да се брани против све. Само треба да ги пронајдеме кои се. Да. Ние го узурпиравме тој систем. И тој се брани и крева рака веќе. Да. Па немој да се бори против милион агенции. Последниве 50 години, да речам, ни с какви тортури организмов ќе одвлијани. Тоа се све нови тети, за него не е прифатливи. Со да, стварат бум во него и реагира нормално. Милениум живеме, се живееме на некој начин, да, по наводници, да, модерен, меѓутоа... Па добро, ева да речеме, пред 30-40 години не употребувале омекнувачи и не знам какви прашаци, па сепак биле поздрави и по живееле. Но тоа е поминато време. Филозофско прашање се види. Да, да, да. Е, сега, за крај, мајките со своите бебиња, новороденчиња, имаат голем проблем и со грчевите во стомакот. Дали тоа се уште е доста застапено и на кој начин се лекува? Најлесно се лекува. Нема да го примете. Не е ништо опасно. Нема да го приметите. Ќе се порасте најмногу. Ништо да не даваат. Ништо да не даваат. Да, пошто имам разни чаеви, сиропи. Ого, имате средства, ево ги пред мене, реклами. Значи, тоа е нормална фаза од животот. Тоа е нормална фаза на адаптација на организмот на надворешната средина. Системот за варење се прилагодува. Имаме ние мали совети, мали тајни на големите мајстори, да се избегнете или да се компензирате тие состојби благопријатно и губо да се завршат. Не е ништо алармантно тоа. Нека си се јави кај својот доктор, ќе му кажете и на полнок. Така, да побрзо се расте. И ке си тоа пасат, најмо срекни, весели. Да. Ке може ли за крај еден апел за еднички за децата, родителите и нивното обштествено живење, значи со занос со секојдневните нивни појави? Кажавме во повеќе пати, но еве, така за крај еден апел до сите. Поентата на ова дискусија би била вака. Придржување на нормите на живење. Оние стандарди кои што се ги знаеме, да се ги применуваме, за секоја појава да се консултира со својот педијатар и да ги применува советите на педијатарот. И еве, драги мои, тука некада сме на крајот на денешната ординација. Јас сум сигурна дека овие совети кои што ги слушнавте ќе бидат доста корисни за вас и за вашите најблиски. Ви оставам во добро здравје за точно 7 дена во новото издание на ординација. До тогаш, довидување и секоја добра.